гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас, Иван Кузмановски. Обвинителството отвори истрага за трагедијата во Кочани. Еве ги и останатите информации од денеска. 34 осомничени за трагедијата во Кочани, поранешниот министер за економија и директорите од ДПИ и ДСЗ во 30-дневен притвор. Судот одлучува за тројцата градоначалници. Заврши транспортот на пациентите во странство, Таравари најавува враќање на дел од повредените од идната недела. Итна исплата на 150.000 денари за сите семејства за итни трошоци. Досега згрижени 180 лица од семејствата на повредените во странство. Завршени 82 контроли за угостителска дејност. Од 23 објекти со лиценца, 13 немале ниту минимум технички услови. Младите од Тетово бараат правда за сите. Очекуваат одговорност за обвинителите и судиите кои ја кочеле правдата. Пожар во трафостаница го затвори најпрометниот аеродром во Европа Хитроу. А во тема на денот вечерва, за текот на постапката која ја водат истражните органи за утврдување на одговорноста за трагедијата во Кочани и за најавената борба со корупцијата, разговарам со професорот Миодраг Лабовиќ од Факултетот за безбедност. Останете со нас. 34 се осомничени во истражната постапка која официјално е отворена од страна на јавното обвинителство. На списокот има градоначалници, поранешен министер и директори, раководители во служби, проектанти, управители, сопственици, но и полициски службеници. Деталите за утврдените дела ги објави државниот јавен обвинител од Кочани, а оттаму во живо во Дневникот имаме колешката Ивана Соколовиќ Најдова. Ивана, попладнево тројцата градоначалници кои што вчера попладнето беа приведени во текот на оваа постапка се преднесени и изведени на распит пред судија на претходна постапка во судот во Кочани. Има ли веќе одлука во однос на барањето од обвинителството да добијат мерка 30-дневен притвор? Иван, досега не се споделуваат информации какво е решението за тројцата градоначалници, но потврда од судот добивме дека завршен е распитот за сите кои што се осомничени и последни и денеска приведени и изнесени овде пред судија на претходна постапка. Досега изготвени се 21 решенија, односно потврден е притворот за 21 лице. Како што кажав, сѐ уште се изготвуваат три решенија, меѓутоа од судот не сакаа да кажат дали ова се решенијата за тројцата градоначалници на Кочани, Папазов, Илиев и Ратко Димитровски. Сепак ќе почекаме да биде и официјално потврдено каква е мерката, иако веќе државниот обвинител Љупчо Коцевски кажа дека поради кривичното дело кое што им се става на товар, а тоа се тешки дела за општата сигурност на луѓето, ќе биде побаран притвор за сите кои што се приведени. Според бројките од обвинителството, 34 лица се опфатени со истрагата за трагедијата во кочанската дискотека во која што загинаа 59 млади лица. Според оваа бројка, 27 лица се физички лица и три фирми овде во истрагата која што се води преку Кочанското обвинителство, останатите седум се полициските службеници од СВР Штип и полициската станица во Кочани, но таа истрага се води по Обвинителството за организиран криминал и корупција во Скопје, како одвоена постапка, но поврзана со целиот овој случај. За нив веќе е определен притвор од 30 дена, а се гонат дека ставиле потпис на документи со кои што е овозможено да се добие и онаа фалсификувана лиценца за работа на импровизираната дискотека. Според Коцевски, во периодот од 2012 година градоначалниците не постапувале согласно своите надлежности и дозволиле работа на ваквата дискотека. За целиот период тие примале уплата на сметките на општините како објект кој што врши угостителска дејност, иако објектот е со намена за индустриска зона. Еве ги деталите од изјавата на Коцевски. Осомничените тројца, градоначалници на Кочани, во период од 2012 година до 16.3.2025 година, како и осомничени двајца поранешни директори на Дирекцијата за заштита и спасување, не ги извршиле своите правни обврски согласно Закон за заштита и спасување, со што овозможиле кабарето Пулс незаконито да продолжи со вршење на угостителска дејност спротивно на Законот за угостителска дејност и другите пропишани услови согласно закон. За целиот тој период, општината примала уплати по основ на надоместок за угостителски објект. Во однос на активностите на Државниот пазарен инспекторат и Дирекцијата за заштита и спасување, Министерството за внатрешни работи продолжува да врши проверки во насока на утврдување на сите пропусти во текот на целиот временски период на работа на клубот. Иване, на изминатите денови многу информации излегоа во јавноста, откако официјално е отворена истрагата, што велат сега од јавното обвинителство, дали воопшто постоело некаков писмен договор за одржувањето на концертот на 16 март и за користењето на пиротехничките средства внатре во објектот? Не, Иван, не постоел никаков договор за настапот или концертот на музичката група ДНК, сѐ било како усен договор, договорено со сопственикот на локалот. Меѓутоа, немало ниту дозвола за користење на пиротехниката која што била внесена во самиот објект. Од друга страна, тука, според Коцевски, онаа одговорност која што ќе ја понесат и обезбедувањето, членовите на обезбедувањето на фирмата за обезбедување на самиот локал, бидејќи според обвинителството не постапувале согласно надлежностите, односно не провериле во каква состојба е локалот, ниту пак дали има услови за користење на ваквата пиротехничка опрема. Од друга страна, дозволиле влез на лица кои што се малолетни. Според бројката која што беше споделена од обвинителството, 650 лица биле внатре во самата дискотека, од кои што 31 лице биле деца. Да ја слушнеме и оваа изјава на Коцевски. На ден 16.3.2025 година, еден од осомничените, одговорно лице во клубот, усно организирал концерт, настап без формално пропишан договор со музичката група ДНК и притоа заедно со осомничените управители и осомничените припадници на Агенцијата за обезбедување, свесни дека капацитетот и условите во објектот тоа не го дозволуваат, овозможиле влез на околу 650 посетители, помеѓу кои имало најмалку 31 дете. Едно од осомничените лица вршело продажба на билети, без притоа да води сметка за бројот и возраста на гостите кои смеат да присуствуваат, спротивно на Законот за угостителска дејност, овозможувајќи влез и присуство и на малолетни лица на настанот. Осомничените одговорни лица во дискотеката и членови на обезбедување не спречиле за потребите на настапот на групата ДНК да се внесат во угостителскиот објект и да се употребат експлозивни материи, пиротехнички фонтани, иако за тоа дејствие немале задолжителна дозвола издадена од надлежни органи за да ракуваат со пиротехничките средства, ниту пак просторните услови дозволувале употреба на такви пиротехнички средства. За внесување и употреба на пиротехничките средства е осомничен и еден член на музичката група и постои сомнение дека членовите на бендот околу 0,2 часот и 32 минути по полноќ, како дел од сценскиот настап и ефект, ги активирале експлозивните материи, пиротехнички фонтани, кои исфрлале искри во правец на плафонот над сцената, од кои веднаш се опожарил кровниот дел од објектот и пожарот се проширил по целиот објект. Во однос на пропустите на обезбедувањето, осомничени се сопственикот и управител на фирмата за обезбедување од Скопје, овластеното лице на подружницата во Кочани, тројца вработени и едно лице кој не било вработено во фирмата, но вршело одредени работи за таа фирма. Сите тие вршеле работи на физичко обезбедување, без каква било претходна безбедносна проценка и план за обезбедување, без да ги проверат условите за противпожарна заштита и опасност од пожари, како и другите сигурносни услови, особено во однос на опасности и можности за евакуација. Во текот на критичната вечер не контролирале и овозможиле влез на деца во објектот, не воделе грижа за преполнетоста на капацитетот на посетителите во објектот и не спречиле внес и користење на експлозивни материи, пиротехнички средства со кои бил предизвикан пожарот и поради кои настанала несреќата во објектот. Иван, имаше информации дека сопственикот со поткуп изминатиот период успевал да ја обезбеди лиценцата за работа. Дали обвинителството официјално ја потврди оваа информација? Да, информацијата е потврдена од страна на обвинителството. Прво осомничениот, односно сопственикот на локалот, практично нудел пари за да ја обезбеди оваа фалсификувана лиценца за работа на импровизираната дискотека. Според Коцевски и од лани директно од 2024 година, значи, директно на службено лице од Министерството за економија му понудил сума на пари за да ја добие дозволата за работа. Меѓутоа, Коцевски не сакаше да открие за колкава сума на пари станува збор, со оглед на тоа што вели дека тоа е дел од доказната постапка. Меѓутоа, она што го посочи е дека за службеното лице кое што примило поткуп ќе има и одвоена постапка токму за ова дело. Еве го и овој дел од Коцевски. Првоосомничениот за период од 13.2.2024 година до 13.2.2025 година директно на осомничено службено лице вработено во Министерството за економија му дал одреден паричен износ за да изврши службено дејствие што не би смеел да го изврши и на тој начин, без притоа да биде спроведена законски пропишана постапка, обезбедил фалсификувана службена исправа, лиценца за вршење на угостителска дејност. Поради тоа, против вработениот во Министерството за економија е поведена постапка и за примање на поткуп од член 357 од Кривичниот законик. Една од осомничените е и сопственичка и управителка на осомничено правно лице од Кочани, која во текот на 2010 година постапила по барање на осомничениот сопственик и му изготвила основен проект како услов за отпочнување со работа и вршење на угостителска дејност кабаре, иако знаела дека не постоеле законски услови објектот да биде пренаменет од категорија лесна индустрија во објект што врши угостителска дејност кабаре. Од Министерството за економија до овој момент осомничени се поранешен министер, но и поранешен државен секретар, раководител на сектор, раководител на одделение и помлад соработник, кои во моментов работат во Министерството, но на други раководни позиции. Сите тие со неизвршување на своите службени должности, што биле правно должни да ги извршат, не постапиле според прописите и техничките правила за мерките за заштита и на осомниченото правно лице кои не ги исполнувало пропишаните услови и начин за вршење на угостителска дејност во повеќе наврати со лиценци му овозможиле вршење на угостителска дејност кабаре. Поранешен директор на Државниот пазарен инспекторат и три службени лица инспектори, иако биле должни да вршат инспекциски надзор, не ги извршувале своите службени должности и во период од 9.1.2020 година до 16.3.2025 година во ниту еден наврат не извршиле контрола над работењето на правното лице. Да, Ивана Соколовиќ најдова останува пред судот во Кочани. Ја очекуваме во следните информативни изданија со најновите информации по однос на барањето за определување притвор за приведените и осомничени во целата постапка. Министерот за внатрешни работи објави дека завршила првата фаза од постапката за трагедијата во Кочани. Ова не е крајот, како што вели Тошковски, продолжува собирањето докази, а секој што има одговорност ќе одговара пред законот. Со две кривични пријави против 34 лица и три фирми, министерот за внатрешни работи прогласи крај на првата фаза во постапувањето за пожарот во кочанскиот клуб Пулс. поднесени се две кривични пријави против вкупно 34 физички лица и три правни лица за кривично дело тешки дела против општата сигурност по член 292 во врска со предизвикување општа опасност по член 288 од Кривичниот законик, при што едно лице е пријавено и за примање поткуп по член 357 од КЗ. Уште еднаш сакам да истакнам дека оваа трагедија повика на целосна мобилизација на сите институции. Министерството за внатрешни работи веднаш ги активираше сите свои капацитети, од обезбедување на местото на трагедијата, евакуација и извлекување на повредените, регулирање на сообраќај, па се до логистичка поддршка за нивниот транспорт и лекување, како во земјава, така и во странство. Крајот на првата фаза, Тошковски вели дека не е крај на истрагата. Рече дека очекува и нови приведувања, додавајќи дека полицијата во соработка со обвинителството и натаму работи и дека ќе одговара секој што сторил било каков пропуст. Свесен сум и за сомнежот кој постои кај вас, граѓаните. Знам дека досегашните искуства на нашиот народ со вакви предмети беа болни и разочарувачки, и оттука ја оправдувам загриженоста и сомнежот дека и овој пат е можно тоа да биде така. Но, нагласувам дека таа загриженост овој пат е непотребна и докажуваме преку нашите постапки дека има разлика и дека ние сме одлучни таа разлика да ја покажеме одговорно и посветено и свесни сме дека не смееме да ве разочараме. Меѓу приведените седум лица се полициски службеници, што според Тошковски е доказ дека нема да се толерираат пропусти на било кое ниво. Александар Спасовски, Сител телевизија. Од ДУИ пред малку испратија соопштение во врска со одлуката на Јавното обвинителство за 30-дневен притвор на поранешниот министер Крешник Бектеши и други претставници на претходната влада. ДУИ сака да појасни дека секоја лиценца за вакви објекти се обновува на годишно ниво, земајќи ги предвид специфичните услови за таа година. Затоа неточно е да се тврди дека постои континуирана одговорност без прекин низ годините. Главната одговорност лежи кај оние кои требало да го спречат функционирањето на ноќен клуб без лиценца таа кобна ноќ. Фактот дека од приведените лица само едно или две се актуелни функционери отвора сомнежи за селективна правда. Бараме правните процеси да бидат праведни, транспарентни и засновани на закон, велат од ДУИ. Позитивни вести од здравствените власти. Завршен е транспортот на пациенти во странство, а дел од повредените веќе одат на домашно лекување. Пред да бидат пуштени дома, задолжително им се прават токсиколошки анализи. Сања Димитровска ги има информациите. Со подобрена здравствена состојба и уредни токсиколошки анализи, 10 пациенти кои беа повредени во пожарот во Кочани заминуваат на домашно лекување. Здравствените власти велат дека бројот на хоспитализирани се намалува и во моментот потреба од болнички третман имаат 162, кои се во здравствени установи во земјата и во странски медицински центри. Во тешка состојба е еден пациент во Турција, а во Грција, Бугарија и Србија има подобрување кај дел од повредените, кои повеќе не се на респиратор. На лекување надвор од државата се 115 повредени. И Таравари најави дека веќе нема да има транспорт во други земји. Имаме најави од одредени држави кај што пациентите веќе и се движат и се во добра состојба, за да подготвиме протоколи како ќе биде нивното враќање, дали ќе треба да се сместуваат, се како ќе бидат прегледани од наши доктори. Тие што се во сосема добра состојба после преглед од наш доктор може да се пуштаат и да одат дома. Следното, значи, со кое што ќе се соочуваме се инфекциите и надвор од државата и во државата, затоа ќе бидеме внимателни за да превенираме максимално што можеме за да нема компликации. При пожарот во дискотеката горела пластика, сунгер и текстил и биле ослободени повеќе видови на отрови. Какви ќе бидат последиците зависи од концентрацијата и времетраењето на изложеноста на гасовите. Без задоволителни токсиколошки анализи, нема да биде испишан ниту еден пациент, велат од Клиниката за токсикологија. Овие резултати покажуваат дека сите биле изложени на зголемена концентрација на јаглероден моноксид. Ние не смееме да си дозволиме со нереферентни вредности пациентите да ги пуштиме дома, да кажеме да, клинички се добри, ќе ве пуштиме дома, одете си, а не се референтни резултатите. Ќе ги задржиме до понеделник и после тоа имаме направено план да ги контролираме еден подолг временски период, затоа што ваквите труења можат да остават последици и хронични. Во здравствените установи во земјата најмногу хоспитализирани има во градската болница 8 септември и во хируршката клиника Свети Наум Охридски, како и девет повредени кои се во приватните болници Аџи Бадем Систина и Жан Митрев. Сања Димитровска, Сител телевизија. Државните институции денеска информираа дека лекувањето на пациентите во странство ќе биде покриено од државата. Дополнително, досега обезбеден транспорт и сместување за 180 членови на семејствата на повредените кои се лекуваат во странство. Со последна одлука на владата, на семејствата на повредените им се исплатени по 150.000 денари за итни трошоци. Повеќе од 48 милиони денари, односно над 780.000 евра, досега биле донирани од граѓани, фирми, општини, институции на солидарната сметка на Црвениот крст за настраданите во страотниот пожар во Кочани, информираат од организацијата. Од нив Црвениот крст и владата донеле одлука веднаш да се исплати итна и првична помош по 150.000 денари на сите зафатени од несреќата, но тоа нема да биде единствената помош што тие ќе ја добијат. Бевме информирани од страна на Црвениот крст дека се прави формално правно усогласување и проценка преку која на сите семејства кои се погодени од ужасната трагедија, за почеток, ќе им биде дадена финансиска поддршка во висина од 150.000 денари на секое семејство и истите средства ќе им бидат на располагање за покривање на тековни, дневни, најитни трошоци. Се разбира, ова не е само еднократна помош. Дополнително, министерот за здравство потврди дека во најголем дел лекувањето на повредените надвор е бесплатно, а доколку не е, тоа ќе биде покриено од државата. Генерално во 99% ја мислам дека сигурни сме дека е бесплатно лекувањето и нема потреба никој да собира пари. Дури како влада обезбедивме и за по двајца родители или членови на семејство да патуваат, да им плати владата, значи да патуваат и да се вратат, и плюс сместувањето во сите држави кај што се. Така да нема потреба за шпекулации и за невистини, ова е вистината која што е објавена од пред три-четири дена е ова, не од сега. Може би во некоја држава, меѓутоа генерално ви кажав 99% од лекувањето во сите болници е бесплатно. За пациентите кои се надвор, владини тимови контактираат со семејствата на повредените на секои 3 часа, со цел целосна логистичка поддршка. Владата вчера со одлука издвои 30 милиони денари за превоз, сместување и храна за овие лица. Министерот за надворешни работи и трговија Муцунски сѐ уште апелира тие да ги контактираат нашите дипломатско-конзуларни претставници. Сите семејства на пациентите кои имаат потреба од превоз, сместување или дополнителна поддршка, можат да се обратат на 070 270 370. Трошоците за оваа намена се целосно покриени од владата. Нашите дипломатско-конзуларни претставништва се на располагање за секоја неопходна помош, а за итни прашања достапни се и дежурните телефонски броеви 075 273 732 и 075 268 736, објави Муцунски. Оние кои сакаат да помогнат и да се вклучат во хуманитарната акција, можат да донираат со телефонско јавување на бројот 143 400 од сите мобилни оператори и на жиро сметката на Црвениот крст. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Обдукцијата врз телата на 59 загинати во дискотеката во Кочани покажала дека директна причина за смртта е насилно загушување. Кај четворица од нив, загушувањето настанало како резултат на повреди од стампедото во обидот да се напушти објектот. Само за четворица биле потребни ДНК анализи за да се утврди идентитетот. Според најавите од институтот, токсиколошките анализи ќе бидат готови до крајот на месецот. Насилна смрт од задушување предизвикано од пожарот е причина за смртта на 59 млади луѓе во клубот во Кочани. Обдукцијата покажа дека сите се задушиле за кратко време, најголемиот дел од јаглерод моноксид, а токсиколошките анализи ќе покажат какви други гасови вдишале. Меѓутоа, според макроскопскиот наод за време на обдукциите, кај најголем број од нив има јаглерод моноксид. Многу опасен газ, тој е без мирис, без вкус, делува на централниот нервен систем, ги онеспособува жртвите и смртта може да настане многу брзо, за неколку минути, во зависност колкава е концентрацијата во тој простор, во таков чад, да делува јаглерод моноксид, многу брзо може да настане смрт и ги онеспособува жртвите да избегаат. При обидот да избегаат од пожарот, кај некои од починатите биле констатирани изгореници и скршеници, а четири лица се задушиле во стампедото. Дали имало повреди од пад на некои греди, на некои тешки вакво, такви повреди нема. Меѓутоа, повреди, скршеници на ребра и она што се вика задушување заради притисок што се случува при стампедо, односно компресивна асфиксија, има кај четворица. Кај четири лица има таква асфиксија и во детали не би влегувал, затоа што сѐ уште не ни се завршени сите анализи, меѓутоа постојат фрактури на ребра, фрактури, знаци за притисок, кои што довеле до задушување. Пред да се направат обдукциите на сите тела била извршена прецизна идентификација со ДНК и дактилоскопија, односно отисок од прст. Кај четворица беше невозможно да се добијат отисоци и таму се направи само врз основа на ДНК. На Институтот за судска медицина при Медицинскиот факултет во Скопје му припадна можеби најтажната, меѓутоа, верувајте, една и од најодговорните задачи, а тоа е во најкус можен рок да изврши 59 судско-медицински обдукции, кои што би требало да дадат одговор за причините за смртта на настраданите. Обдукциите два дена ги работеле само кадар од Институтот за судска медицина со помош од патологија и Тетовската болница, а да помогнат се понудиле речиси сите држави од регионот. Од 59-те починати, 16 се женски, а 43 машки, најмногу на возраст од 16 до 29 години. Александар Динев, Сител телевизија. Во тема на денот, како што најавив, за постапката во отварањето и во предистражната постапка и за текот на истрагата, вечерва разговарам со професорот од Факултетот за безбедност Миодраг Лабовиќ. Професоре, ви благодарам за можноста да го направиме овој разговор. Морам на почетокот да ве прашам, со оглед на тоа дека голем број на институции се вклучени во целата постапка за прибирање на докази кои што треба да ја утврдат одговорноста за овој трагичен настан, како според вас се спроведува и тече досега целата постапка? Најпрво во овие, можам да кажам, тешки, можеби најтешки денови за оваа наша нација, да го изразам моето искрено сочувство до, значи, најблиските родителите на сите овие, значи, прерано млади животи кои што, како што знаеме, настрадаа и за сите оние исто така повредени. Нема едноставно утеха, нема, што се вели, зборови, меѓутоа одиме ние понатаму. Како според вас се води целата постапка, професор? Целата, значи, постапка од еден објективен, неутрален аспект, со оглед на тоа што јас немам никаков интерес да никого овдека едноставно бранам или ова го застапувам, меѓутоа од сѐ она што сите можевме да го видиме преку медиумите и едноставно може да се види дека за, видите, волку кратко време една оваква акција со сите овие оперативно-тактички мерки, нели, дејствија во таа што се вели предистражна постапка, која што МВР, значи професионалците пред се на МВР, во една, значи, координирана акција со, значи, самото јавно обвинителство ја, овој, водеа, може да се каже дека е, видите, досега без, можам да кажам, преседан. Значи, ако се овакви акции водат во сите идни други случаи, ние ќе бидеме, ќе се едноставно приближуваме кон она што се вели функционални држави. Меѓутоа, невозможно е вакви акции да се водат, бидејќи од информациите што ги имам, не можат инспекторите стално да имаат оваква висока мотивираност, висока, значи, професионалност, со оглед тоа што они, едноставно кажано, немаат 100 раце или па 100 глави и да деноноќно работат и имајќи предвид дека се овие кадровски, да речем, капацитети, ресурси со еден, се ограничени. Да речем, ограничен лимит. Во 5-6 дена осомничени се, денеска официјално отворена истрагата од страна на обвинителството, 34 лица, и три правни лица. И три правни лица. Да. Постојано слушаме и од страна на Министерството за внатрешни работи и од страна на јавното обвинителство дека ќе се води брза истрага, но не избрзана. Потребна ли ни е брза истрага и може ли тука да се направат грешки доколку се брза со истрагата? Доколку се, значи, премногу брза, нормално е дека ќе има грешки и сега, видите, се јавуваат разноразни аналитичари, така наречени по знак наводници идеолози на она што беше шарена револуција, критикуваат, знаеме сите, и по социјални мрежи и по разноразни, овај, да речеме, портали, медиуми и, нели, така натаму. Меѓутоа, сите тие ловци на овие грешки забораваат дека оној кој што овака деноноќно работи може и да нормално погреши. Errare humanum est, една, видите, стара латинска изрека. Така да, не би требало да се, видите, брза премногу, но ова што имавме прилика сите да го видиме во еден ваков краток временски период, една оваква сложена, обемна акција со, видите, волку лица кои што беа осомничени, правни лица исто така беа осомничени, да се, видите, заврши во оној, видите, прв, што би рекле, бран. Иначе, денеска слушнавме од самиот министер Тошковски дека овдека не е фактички целосно завршена таа истрага и тие, значи, предистражни. И да, ако се јават нови моменти, постапката и прибирањето нови, значи, моменти, околности, факти, докази, сето тоа ќе биде и, значи, натаму со, јас се надевам, значи, релевантни, валидни кривично-правни докази процесирано понатаму. Професоре, меѓутоа, вие ме, ова, прашавте дали треба да се многу брзат. Има една латинска поговорка, вика: „Брзај па полека.“ Тоа е сега фактички идеалното, речиси, да речем, невозможното, но во тоа е, како да кажам, умешноста и се она што го чини еден, да речеме, лидер, кој што видовме денеска, не денеска, туку овие изминати денови и овие изминати месеци, од кога е, значи, Панче Тошковски, дека има Добро, веројатно така ќе треба да се работи во наредниот период за да се потврдат сите овие докази кои што понатаму ќе бидат користени во постапката пред судот. Морам да ве прашам во однос на корупцијата. Главниот револт на граѓаните е дека сето ова е резултат на корупција. Индиректно тоа и се потврдува со целата оваа постапка која што ја водат МВР и обвинителството. Може ли да кажеме дека целиот овој случај е последица на корупцијата во ова општество, која што довела до вакви трагични последици, со оглед на тоа дека е потврдено и од обвинителството дека бил даван поткуп за да се обезбеди оваа лажна лиценца? Иване, не само поткуп. Поткупот е она нај, да речем, видлива, надворешно манифестирано видлив појавен облик на таа, да речем, класична корупција. Ние имаме и така посовремени, конвенционални, но и тие неконвенционални, најскрени, нај, да речем, перфидни облици на корупција. Со еден збор, ја веќе 23 години развивам еден нов научно-теоретски концепт за таа системско-ендемска, значи, корупција, кој што е рак рана, кој што ги прави сите овие, значи, проблеми. И оттука не случајно беше на еден од тие, да речем, транспарентни, да, овие млади луѓе, кои што на тие, видите, мирни протести, а ако стане збор и ако има време и за тоа ќе позборуваме, околу сите тие, не, тоа уствари не беа, да речем, протести, туку беа повеќе израз на овој почит спрема овие загинатите. Ете, загинатите млади, нели, луѓе. Меѓутоа, на еден од тие, сакам да кажам, транспаренти имаше дека ние, односно младите, не, овај, умираат од несреќи, туку умираат од корупција. Се е тука фактички кажано, без оглед колку е тоа, да рече, случајно, овај, нели, напишано или пак не напишано. Оттука, значи, велиме дека е тоа рак рана, тоа е најголемиот проблем. На сите други, значи, проблеми, 10 празни места и еден, видите, оваков систем на, значи, повеќе децениски девастиран, корумпиран и, видите, коруптивен систем. Не случајно кажувам корумпиран и коруптивен. Коруптивен е таа системска корупција, која што самиот систем понекогаш генерира да се случуваат овакви коруптивни овие дејанија. Тоа е една малку поширока тема, не знам дали ќе има време да ја, морам само да ве прашам, знаете од кој. Меѓутоа, сакам да, овој, кажам дека во еден оваков, видите, коруптивен, не само корумпиран, и коруптивен, повеќе децениски, видите, систем, можеби сите оние барања за таа оставка на министерот Панче, и Тошковски и на другите функционери. Во една, видите, нормална или, ајде да овака речем, функционална, високо функционална држава, како што се, да речеме, скандинавските земји, или пак Нов Зеланд, Австралија, би била повеќе од, видите, излишно да се овдека дискутира. Затоа што ние знаеме дека во тие земји и за далеку, далеку помали случаи, за, нели, паркирање погрешно, таму министри и, овој, премиери поднесуваат оставка. Но се поставува една голема морална дилема. А за мене јасно, видите, значи, прашање, дали и во оваков еден, значи, повеќе децениски коруптивен систем, кај што, како што веќе рекоа функционерите, тоа е една жива вистина која што сите граѓани ја веќе знаат, ја чувствуваат и се итекако револтирани, дека кај да се фактички свртиш има корупција. Од најниското, значи, од средно, високо до, што се вели, оно највисоко ниво. И во еден, видите, таков систем, дали е сега, овој, контраефективно да се бара оставка? Што ќе се случи? Што од тоа? Кои ќе бидат предностите? Кои ќе бидат фактички поентата да се сега, значи, поднесе оставка? Во таа смисла, значи, сметам дека е антиморален чин и е, видите, морален кукавичлук да се сега бара и да се поднесува оставка, затоа што тоа ќе значи обезглавување на една од, значи, клучните институции државни кои што ги водеше предистражни истражни дејствија, предистражни, овој, дејствија и кои што понатаму треба до, видите, крај со ова да продолжи, не само во однос на ова, значи, досега најголема трагедија, туку и во однос на сите оние случаи кои што за овие 9-10 месеци ги отвори Министерството. Ние видовме дека се отворија големи случаи. Јас и, видите, јавноста не сме до крај задоволни. Симпатизерите, членовите на ВМРО-ДПМНЕ, останатите, значи, правдолюбиви, слободоумни граѓани кои се, видите, непартиски членови, сакаат да тоа уште, значи, понатаму продолжи. Отворено се во, видите, јавноста постава прашањето зошто не е удрено и по тие највисоки, да речеме, овој, случаи на корупција, како што е кланот Заеви, како што е веќе го внукот на Али Ахмети. Но сето тоа сакам да кажам, еве, како еден, видите, долгогодишен оперативец, кој што непосредно се, видите, бавел со овие работи, бил директор на самата финансиска полиција. Тука во однос, Иване, на овие највисоки, значи, случаи на таа корупција се јавуваат определени објективни пречки, ѕидови. Неслучајно Заев можеби напушти од премиерската функција и Добро, има институции кои што тоа треба да си го проверат, да, али, и на кои што е тоа се најголемите проблеми што сакам да кажам. Ќе ми дозволите само, знаете што сакам да ве прашам? Како овој случај ќе влијае и каква порака овој случај испраќа на државните институции и начинот на кој што тие треба да работат во иднина? Ќе биде ли ова враќање во реалноста за тоа како треба да се работи како државен апарат во иднина? Ова, видите, секој случај претставува, како што кажав веќе, репер, стандард за тоа како треба да се работи, меѓутоа ќе треба да се издржи на ова. И она што сакав посебно да го нагласам, не треба да се застане тука. Треба да се, видите, продолжи и кон она што значи највисока, овој, корупција, како што веќе кажав, и да останам, видите, логички доследен на она што веќе јас, видите, подолго време го зборам, затоа што они што ме, видите, следат, ќе, овој, кажат како сега ова Лабовиќ цело време заговара да се направи систем кој што, значи, систем сам по себе, по својата внатрешна логика, ќе има, значи, таква функционалност без оглед која е таа партија што ќе биде на власт. И што ќе, видите, функционира во најлошите можни услови, без оглед дали имало или немало политичка волја, без оглед на, видите, овако моменталната персонификација на таа актуелна номенклатура на власт. И како сега ние, значи, велиме Панче Тошковски не, тој да не си даде оставка и да го фактички граѓаните поддржат. Ама не сме овде да го браниме Панче Тошковски. Не, јас не го бранам, но сакам друго да ви кажам. Сакам друго да ви кажам. Тој и да сака да сега, значи, да, овој, поднесе, веројатно размислува, јас не знам, меѓутоа сакам да кажам, во овакви ситуации, не дека е тој, сакам да кажам, незаменлив. Тој не е незаменлив. Веднаш ќе се најдат, можеби да речеме, десетина што ќе го заменат. Но што ќе се случи? Обезглавувањето на таа институција клучна која што се создаде еден нов дух, еден нов метод, еден нови вредности кои што ги мотивира високо овак професионалците да се вршат работа, ќе се јави еден дефетизам, еден, значи, хаос, една овак дезориентација, не само ова, да речем, временски, временски може и брзо тоа се одвива, меѓутоа, имајте на ум, дека во оваа влада еден од најдосега успешните овие министри, Да, и токму тоа е. Тоа е ваше мислење, професор? Не само мое мислење, тоа е, значи, мислење и на најголемото мнозинство граѓани. Во овој момент тоа е ваше. Сакам да кажам, во оваква ситуација, на повеќе деценијски, да се само завршам мислата, овој коруптивен систем, она за што јас се веќе 23 години, се уште го тука нема. Немајќи го, во таа смисла не можеме да ние одиме со тоа дека ако некој си поднесе оставка, као во една, да речеме, Шведска, Данска или Финска, ќе биде све и ќе функционира овој понатаму системот. Не, овдека, видите, персонификацијата понекогаш на една адекватна личност, која јас пак ќе речам, не значи дека е таа идеална и дека нема одредени, да рече, грешки и дека не може да се, значи, подобри. Меѓутоа, во овој, значи, момент ќе значи дестабилизација и на самата влада, но што е можеби за, видите, некој посакувана варијанта, да се дестабилизира, да се случи некое српско сценарио, да се овдека создадат некои услови за некој хаос и да се, видите, бара реформи. Реформи, да, ако некој бара реформи, тој е авторот на оваа книга. Значи, не може да некој бара реформи. Јас сум лично навреден. Сега го поврзувам со лично со мене ова. Не со, видите, Панчо Тошковски. Да разбирам. Какви се тие реформи празни кои што се бараат веќе 30 и кусур години и ние реформираме нон-стоп нешто, а никаков резултат нема. Тоа се тие истите идеолози, истите хушкачи, што ги видите хушкат и што ги овако подбуцнуваат младите луѓе. Добро, Правда за сите, реформи сега. Професоре, За какви реформи стануваме разбирам, професоре, Зошто, видите, од кога е создадено ова дело, 23 години, истите тие го на секој начин сака да го скријат и да го игнорираат. Зошто не го стават на маса? Не викам дека е недоброто, но дајте, не сакаат да го стават верувам, на маса професоре, професоре. И само да завршам мислата, и во една рационална конфронтација со, значи, логички принципи на аргументација поврзани со неспорни емпириски правни факти, да се види кој е најдобриот концепт за Македонија и тој да се одбере. Не мора да биде на, значи, Миодраг Клавовиќ. Дајте, значи, нон-стоп зборам за тоа. Они сакаат реформи, а уствари не знаат за овој какви Верувам реформи дека не гледаат и дека ќе имаат можност да го погледнат сето ова. Само за крај морам да ве прашам дали е направена грешка што не е побарана меѓународна помош и дали треба да се бара меѓународна помош во однос на истрагата во иднина? Видите, да ви кажам искрено, најискрено што мислам. Нема, видите, потреба од, во овој случај. Значи, нашите надлежни државни органи, не само Министерството за внатрешни работи, и останатите кои што учествува, јавниот обвинител покажа, ако сакаат, дека можат тие да работат. Дека има доволно, значи, професионални капацитети, ресурси да ги спроведат истрага. Што се случи кога повикавме меѓународни, видите, експерти за модуларната болница? Испадна кабелот дека е крив. Сакате сега да испадне па дека е нешто така слично криво. Дека не бил кабелот, значи, прописно ставен, да. Но каде се тука материјалите? Кој ги правеше тие модуларни болници? Каков материјал кој може да изгори за само 2-3 минути? Не се постави тоа, видите, прашање. И оттука имаме ние доволно капацитети, ако немаме, во одредени случаи ќе се види тоа и во еден таков случај може да бидат повикани. Професоре, благодарам многу за гостувањето во Тема недела. Благодарам и на вас. Инспекциските служби, заклучно со вчерашниот ден, завршиле 82 контроли за угостителска дејност со изготвен записник. Од 23 објекти со лиценца било утврдено дека 13 немале ниту минимум технички услови. Контроли спроведува и финансиската полиција. Продолжува засилената инспекција низ угостителските објекти. Заклучно со вчера, завршени се вкупно 82 контроли, а како што велат од владата, за многу повеќе објекти проверките се во тек. Се контролираат дискотеки, кабареја, кафич, клубови. Од 23 со лиценца констатирано е дека досега 13 не исполнуваат минимум технички услови, при што се изготвуваат решенија до Министерство за економија за одземање на лиценцата и ќе бидат издадени решенија за забрана на вршење на дејност. Кај пет правни субјекти кои што се регистрирани како кабаре диско и кои што се со истечена лиценца, а е утврдено дека работеле изминатиов период, сакам да информирам дека се издадени решенија за забрана на вршење на дејност. Кај останатите 41 кафич клуб, кај 30 од нив се констатирани неправилности по Законот за угостителска дејност и изречени се 28 прекршочни налози и две затварања за пречекорување на работно време што подразбира и платен налог. Во големата акција за проверка на објектите кои функционираат како кабареа, дискотеки и ноќни клубови, активно е вклучена и финансиската полиција. Оттаму велат дека на располагање се ставени сите капацитети. Акцијата се фокусира на утврдување на финансиски проневери, избегнување на даночни обврски, нелегално работење и други неправилности во финансиското работење на угостителите. Паралелно со ова, истражните органи се насочени кон откривање на сите аспекти кои би можеле да доведат до санкционирање на оние кои не ги почитуваат законите и регулативите, велат од Управата за финансиска полиција. Премиерот Мицкоски во гостување на Сител рече дека ќе се проверат и сите објекти кои се под општинска надлежност. На терен ќе излезат и комуналните инспектори за да ги проверат настрешниците и терасите. Мартин Арсов, Сител телевизија. Се проверуваат 1100 лиценци согласно Законот за градба и Законот за урбанистичко планирање. Од досегашните контроли, завршени кај половина од нив, според информациите од министерот за транспорт, на 97 фирми ќе им бидат одземени овие лиценци. На 97 приватни фирми за изградба, проектирање и надзор при градба ќе им бидат одземени лиценците, затоа што не ги исполнуваат законските услови за работа. Станува збор за 15% од досега исконтролираните 643 субјекти, меѓу кои се и 13 фирми кои градат државни објекти, две кои вршат надзор на истите, 34 компании кои градат згради, фабрики, угостителски објекти, школи и слично. Министерот за транспорт најави дека до вторник ќе се заврши контролата на сите 1100 издадени лиценци согласно Законот за градба, по што ќе бидат и јавно објавени имињата на прекршителите. Покрај изведувач, кога градите објекти, имате и надзор за А категорија, за државни објекти. Шест правни лица, надзор за градба на Б категорија, тоа е сѐ останато. Три правни лица, А лиценца за проектирање, оние кои што ги прават проектите, и 20 правни лица, повторно за мене исто проблематично како горните, Б проектирање на градби од втора категорија. Тоа значи сѐ што е градба надвор од државните објекти. За несреќата која се случи во Кочани, Министерството за транспорт не е надлежно, бидејќи станува збор за објект од Б категорија, за кој лиценца издава општината. Согласно планот на општината, објектот бил изграден во 1999 година и првично се користел како фабрика за шиење, потоа како магацин, по што се доградува уште еден дополнителен објект, кој подоцна се легализира. Николовски информираше дека по ова се направила адаптација на објектот, без одобрение од никого. Ставен е печат од одредено лице, еве да не одам понатака во детали, кое што или не видело што се случува таму, па на слепо ставило потпис и печат, или видело, ама го игнорирало тоа. Проблемот на ваквото законско решение, според мене, е тоа што се остава голем простор на совеста, нема друг збор, на совеста на подносителот, кој што гарантира со изјава пред нотар дека тоа е така. А нотарот при тоа нема начин како да провери, затоа што не е работа на нотарите да проверуваат. Знаете дека кај нотар можете све да заверите, вие сте одговорни, не е нотарот одговорен. За да се спречат трагедии како таа во Кочани, ќе се менува Законот за градба, со што ќе може веднаш да се одземаат лиценците. Сегашниот закон дозволува жалбена постапка, која може да трае и до 2 години, а за тоа време објектот кој не исполнува технички услови да продолжи со работа. Наташа Мерсовска, Сител телевизија. Министерството за образование и наука мобилизираше мрежа од 100 психолози за да помогнат во училиштата. Приоритет се става на училиштата во местата од каде има загинати. Освен со учениците, стручните лица ќе работат и со нивните родители, наставниците, но и со сите граѓани засегнати од оваа трагедија. Министерството за образование и наука мобилизираше мрежа од 100 психолози за да им помогнат на своите колеги во воспитно-образовните институции во Кочани, Виница, Штип, Чешиново, Облешево и околните места. Фокусот се става на училиштата каде што има жртви од несреќата во струтниот пожар во дискотеката Пулс, за да работат со учениците, со нивните родители, наставниците, но и останатите граѓани засегнати од трагедијата. Во моментот 32 од нив веќе обезбедуваат директна поддршка на терен. Работат со учениците, но и со семејствата кои изгубија деца во несреќата. Активни беа и во текот на вчерашниот ден. Надлежните утврдиле дека е потребно и поголем број на стручни лица на терен, па затоа сите останати ќе се вклучат откако ќе ја поминат денешната обука. Психолозите работат согласно протоколи создадени за во кризни ситуации. Стручните лица се фокусирани на училиштата во кои што има жртви, но и во другите училишта каде што се наоѓаат браќа, сестри, родители на починатите, секако и роднини на починатите, така да во секој училиште се наоѓа по еден психолог и тие ги таргетираат лицата со кои што треба да работат. Работат групно, но работат и поединечно, се разбира, неколку дена се организираат и прават распоред, но веќе функционираат, тоа е многу важно. Психолозите работат и со студентите во Штип, влегле и во младинските хабови. Дополнително, на страницата на Министерството за образование и наука достапни се контакти од стручни лица кои се достапни за разговор за сите граѓани кои чувствуваат ваква потреба. Габриела Лескова, Сител телевизија. Младите од Тетово бараат правда за сите, организирано од пред Тетовскиот суд, каде оставија апарат за гасење пожар, повикаа одговорност да има и за обвинителите и судиите кои ја кочеле правдата досега. Група млади од Тетово бараат правда за несреќата во Кочани, но и сите претходни. Со оставање противпожарен апарат пред влезот на зградата на судот и обвинителството во градот, символично испратија порака колку е важна правдата за сите досегашни трагедии во кои згаснаа многу човечки животи. Да ги изведат пред правдата и да ги стават зад решетки вистинските виновници и тие што се одговорни за трагедијата во Кочани, каде што загина 59 млади, за пожарот во модуларната болница во Тетово, каде што загина 14 наши граѓани, за несреќата со Беса Транс во Бугарија, каде што загина 45 граѓани, за несреќата со Дурмо Турс во Ласкарци, каде што загина 16 граѓани, и за многу други трагедии што, за жал, немаше никаква казна до ден денеска. Исто така, ваша должност е да ги изведете пред одговорност и судиите и обвинителите кои ја кочеле правдата во овие и во многу други случаи. Граѓаните во оваа држава сакаат да имат вистинска правда и сакаат да гледаат правда што вистински функционира. Претходно и премиерот Мицкоски најави можност за реотворање на судските процеси за Ласкарци и модуларната во Тетово. Револтот е голем што и 6 години подоцна семејствата сѐ уште чекаат правда. Судскиот процес за модуларната пред 3 дена стартуваше од почеток, откако првиот процес заврши само со условни казни за двајцата поранешни директори, обвинети за тешки дела против општата сигурност. Освен вештачењата дека пожарот го предизвикал електричен спој, судењето воопшто не го отвори прашањето за пропустите во изградбата на монтажниот објект, во кој немало ниту противпожарен апарат. Правосилна пресуда нема ниту за Ласкарци, 6 години по несреќата и по повеќе од 100 одржани рочишта. Највисока казна од 14 години доби возачот на автобусот, додека обвинителството ја обжали пресудата за сопственикот на Дурмо Турс, кој беше прво обвинет за тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот и доби казна од 4 години. 8 месеци подоцна, апелација сѐ уште нема одлука. Диспина Тодоровска, Сител телевизија. Тројца припадници на армијата се полесно повредени откако нивното возило се преврте на патот Штип – Кочани. Во возилото, како што информираа од Генералштабот на АРМ, удрило цивилно возило. Денеска на патниот правец Штип – Кочани во 13 часот армиско возило Land Rover Defender со тројца припадници на армијата при извршување на редовни планирани активности смена на стража учествувало во сообраќајна незгода, односно армиското возило било удрено од цивилно возило во задниот дел. При тоа тројцата припадници се полесно повредени и се пренесени во Кочанската болница на понатамошни медицински исследувања, стои во информацијата од Генералштабот на АРМ. На лице место беа излезени МВР и припадници од војната полиција, а на местото на несреќата интервенирале возила на итната медицинска помош од Кочани и од територијалната противпожарна единица. Според информациите од МВР, пак вкупно пет лица се здобиле со повреди, од кои четири се пренесени во болницата во Кочани и едно во клиничката болница.